Главниот благајник на Штипската клиничка болница од денес е со кривична пријава. Полицијата го сомничи за криминал од 16.000 евра. Секторот за внатрешни работи Штип до Основното јавно обвинителство Штип поднесе кривична пријава против 55-годишно лице од Штип, главен благајник во јавната здравствена установа Клиничка болница Штип, поради постоење основано сомнение дека сторил кривично дело проневера во службата. Парите наместо во благајничката каса си ги ставал во својот џеп цели две години, во просек по 700 евра на месец. Станува збор за уплати од пациенти за полагање стручни возачки испити, издавање лекарски уверенија и друго. Целата афера во јавноста излезе во јануари, кога финансиската полиција криминалот го открила со споредување на годишниот промет на фискалниот извештај и парите во касата. Инаку, освен со броење пари, ПМ досега се занимаваше и со правење торти по нарачка. Точно пред една година отвори слаткарница во строгиот центар на Штип. Неа ја затвори за кратко, но инвестицијата остана непокриена. Според некои, сега од касата на болницата фалат толку пари колку што вложил во бизнисот. Очигледно тоа бил неуспешен обид за брза позајмица и брзо враќање на парите.